Не попушта огнената стихија и во Штипско. Од сношти пламените јазици почнаа да се чират и кон Штипското село Пиперово. За да се заштити селото, направени се обраќа околу него. Иако е ново жариште, пожарникари, војници и ловчи засега успеваат да го контролират. Јавните предпријатија и со дополнително приватни субјекти, со лица кои што можат да помогнат со механизација за да се направат потребните обрачи и трасирање на линија која што ќе биде како заштитна зона и можност за делување за спречување на евентуално ширење на пожарите кои што веќе се зафатени во делови на Серта, а кои што се во непосредна близина на општина Штип. Под целосна контрола е ставен пожарот и на Драдовиш. Рано утринава таму се интервенираше со српски хеликоптер. Поради тешко пристапниот терен, вчера градоначалникот на Радовиш побара дејствување од воздух. Пожарот направи голема штета во подношјето на планината Плачковица. Се предпоставува дека се опожарени околу 200 хектари. Ние имаме цело време на терен и дронски снимки правиме. Многу ни помогна, опремени сме со дронови и со термокамери. За првично мислиме дека се работи за 150-200 хектари борова шума, меѓутоа очигледно подрачјето ни е поголемо. Точното мерење ќе го направиме кога ќе заврши. Огнената стихија остави пустош позади себе. Освен боровите шуми, во пламените јазици настрадаат дивечи птици. Штетите доправа ќе се утврдуваат.